апсолутно се свесни за ризикот во кој што се наоѓаме и тоа што можна е да не очекува во следниот период од повеќе месеци, имајќи предвид дека сега се уште у земјава не е присутен Делта Плус сојот, кој прави огромни проблеми во околните земји, што значи дека може да е пред нас период во кој што тој Делта Плус сој ќе дојде, ќе имаме уште поголем број на заразени и уште поопторетени болници, нешто што сериозно може да го загрози здравствениот систем. Наш проблем и проблем на работниците беше чиф да ќе биде товар на таа вакцинација и на тие што не сакаат да се вакцинират, кои ќе ги прати тие PCR тестови за да може да продолжиме со нашиот работен процес. Како што кажа министерот, утре на влада ќе се разговара по нашиот предлог, каде што велиме ние, доколку работникот не може или не сака да се вакцинира, тие PCR тестови за да може он да ги врши неговите работни задачи да паднат на товарот на работодавачот, што е, мислам, сосема фер. Исто така еден стимулативен дел најдовме, каде што велиме секој работник што ќе се вакцинира, денот на вакцинација и денот после тоа да му биде платени слободни денови. Го имавме проблемот во делот со дали има законска, тоа е правна основа за да може да биде задолжителна вакцинација за здравствените работници. Добивме информација дека во овој момент согласно и она што кажа министерот за здравство дека спрема правилникот за имунопрофилакса дека може да се примени, да кажеме, и задолжителноста кај здравствените работници. Факт е дека во овој момент она што слушнавте и од председателот на Сојузот на синдикатите на Македонија дека има одредени подобрувања во делот на мерките, мислам како наши предлози, тоа е она што го кажа дека после 15 дена да биде сето тоа за здравствените работници останува онај дел од 30 дена, да видиме после тие 30 дена каква ќе биде состојбата на терен.